За еден месец, жителите на населбата Балканска ќе пијат вода од градскиот водовод. Денеска во населбата стартува градежниот зафат со поставување на цевките од примарната линија со должина од 1200 метри. Тоа ќе е и главен приклучок кон градскиот водовод. И ќе биде поделена на три краци, сите три краци ќе бидат околу 1200 метри, а цената на чинење е некаде околу 5 милиони денари. Со ова решаваме еден од најголемите проблеми, јас би рекол, во цела општина Штип, затоа што со ова ќе добијат околу 600 жители чиста и здрава вода за пиење. Со инвестицијата започната лани, досега се поставени цевки во должина од 1250 метри, преместувајќи го и коритото на реката Брегалница. Досега имаме инвестирано околу 14 милиони денари и дополнително со овие 5 милиони денари доаѓаме до инвестиција од 19 милиони денари. Целата инвестиција е на општина Штип и на јавното претпријатие ИСАР. За релативно краток временски период, жителите од Балканска ќе можат да ја користат водата од градскиот водовод. Во зависност од тоа како ќе биде приклучувањето на граѓаните на урбаната заедница, од 30 до 40 дена. Граѓаните од населбата се задоволни. Ова за нив е очекуваното трајно решение на повеќегодишниот проблем со редовноста во водоснабдувањето. Абе, па сега би требало поубаво да биде. И подобро, а? И па треба да биде подобро, па сега ќе биде. Супер ќе биде. Нема што, тоа, ние пиеме вода за никаде. Гадна. А од сега? А се натаму Исар ќе пиеме како гада што пијат. У секој случај би требало да биде подобро. По Балканска, општината и комуналците на градскиот водовод во текот на оваа година ќе ги приклучи населбите Македонка и Железничка.